Само годинава Македонија и Бугарија на Европа и зеле 21 милион евра. Ова нашиот источен сосед го прави најголем партнер во меѓуграничната соработка. Програмата со Република Бугарија е една од најискористените, со процент некаде повеќе од 92% искористени средства, за разлика, да речеме, од програмата со Грција, каде што тој процент е помал. Очекувам и се надевам дека не само овие средства кои што се искористуваат од овие програми, многу значајни се средствата од билатералните договори и мултилатералните донатори. Центарот за развој на ИПР годинава доби два проекта од вкупната програма за меѓугранична соработка. Проектот за реконструкција и адаптација на административната зграда во општина Кочани. Проектот е 400.000 евра, заедно со нашиот партнер од Република Бугарија, тоа е Благоевската администрација, и го менаџираме проектот за јавната здравствена установа Клинички центар во Штип, околу формирање на кластер во здравството и размена на искуства. Тој проект е некаде околу 150.000 евра, а го работиме заедно со Здружењето на лекари од Благоевска област. Кај нас предност секогаш им се дава на инфраструктурни проекти, бидејќи буџетите за инфраструктура се поголеми, но Европската Унија инсистира и на така наречени софт проекти, кои освен развој овозможуваат и поголема подготвеност на центрите за развој и општините за изработка на планска документација, предфизибилити студии, концептуални и физибилити студии, кои потоа придонесуваат кон подобри апликации на инфраструктурни проекти. Во поглед на административна помош, најголема поддршка Македонија добива од Хрватска. Хрватите ни се на нас навистина големи партнери и веќе ова ни е втор твининг проект во кој што ги каниме да ни ги пренесат своите искуства. Тие имаат поинаков начин на организација, меѓутоа сите искуства што ни се во врска со обуките на некој начин се преклопуваат со тоа што тие веќе се во друга фаза и можеме некои делови од нивната иновација или патот што го поминале да го примениме кај нас. Вкупно Македонија во прекограничната соработка со Бугарија има 45 проекти, од кои во финансирањето 15% се обезбедени од Македонија, а останатите се од Европската Унија и соседна Бугарија.